Мора да е добро штом во држава покрај сите кризи, наоѓаме време да расправаме и со она што е еден перманентен проблем, би рекол, во последните 30-тина години. Криминалот, корупцијата и така натаму, со мене во студиото Билјана Ивановска, нашиот редовен повремен гостин, кога разговараме за овие теми, се разбија председателката на Државната комисија за спречување корупција. Вчера ве гледав делумно на Телма. Не знам кај сте вечерва, предпоставам дека и утре ќе имате некој настап. Што говори тоа? Дека јавноста сепак е заинтересирана да ги чуе овие теми. Само уште еден вовед да ви направам, бидејќи вие од тука практично заминувате денеска на пладне, имате, ако не се лажам, со владата составно, да сумирате отприлика до каде се споредуваат работите од стратегијата за борба со корупцијата. Да. Па, добро утро, најпрво, ни благодарам за поканата што имам можност еве да бидам во вашето студио. Точно е тоа дека некако медиумите се заинтересирани за нашата работа. Јас ќе кажам дека медиумите се една многу важна алка во борбата против корупцијата, бидејќи ни овозможуваат на некој начин да ги пренесеме нашите пораки до јавност и да стигнат тие до јавност. Денеска имав колумна пишувана за темата за корупцијата и неколку коментари викат нешто не си бил баш инспириран, гледам така. Луѓето отприлика веќе како да им доаѓа кога ќе кажете дека е важно да се продолжи и така натаму, како да им доаѓа веќе како една, како да кажем, една општа тема, како да губат сила, како да губат интерес пред се. Да, но напротив, ниту треба да губат сила, ниту треба да губат интерес. Пред нас се големи и бројни проблеми кои што се со многу длабоки корени. Ние всушност како држава треба да се ресетираме, да видиме кој правец ќе го одбере. А донесовте стратегијата веќе 2-3 години се спроведува. Кажете ми како? Една година се спроведува, а толку е како што ја носиме. Така е, така. Пред 2-3 години беше периодот за, но една година се спроведува. Какви ви се впечатоците и што е сумарумот од тоа спроведување? Вака сега, ние направивме еден софтвер за да ги следиме сите активности кои што институциите има обврска да ги преземат согласно акционниот план на Националната стратегија до крајот на годината. Ги сумиравме резултатите. За жал, не можеме да се пофалиме дека се преземени повеќе од пола активности, напротив, многу малку се преземени. Ние сега до крајот на месецов ќе го сумираме извештајот за спроведените активности и ќе го доставиме до собранието. Наоѓате оправдување во сите овие кризи, избори, постизбори, нема оправдување, нема. Напротив, мислам дека имаме проблем со дисконтинуитет. Еднаш кога биле овластени едни лица, па потоа други лица. Тогаш кога ние ги праќаме писмата за да ни известат до каде се, што се, тогаш они започнуваат едноставно. Не си ја сватиле сериозно задачата, а и минатата година, а и оваа година ни беше во посета председателката на Комисијата за политички систем од собранието на РСМ, која што не увери дека ќе организира собранието надзорни расправи за оние сектори каде што активностите не се спроведени. Значи, ние да сме институција за борба против корупција, за спречување, меѓутоа не сме единствени. Значи, ние можеме да даваме насоки, да препорачуваме, да кажуваме што треба и што не треба, меѓутоа главните актери си се самите институции на чело со правителови. Пред се ова е порака и за јавното обвинителство, бидејќи и гледам дека често давате таму иницијативи и така натаму, се процесуира ли нешто тоа? Имате ли таа статистика? Епа, еве, до сега, сведоци сте, еве, за коли ден година ке славиме, уште малку прв роден ден, како што сме го дале пред. Сакам да ве прашам низ неколку случаи, бидејќи сега доаѓаме на една лизгава тема, Билјана, ако ми дозволите, бидејќи кај нас, мислам дека и вие ќе се согласите дека и криминалите и корупциите голем дел од нив се прават во законски рамки. Значи, законите се така растегливи, кои ќе земете градежништво, ова тендери, мендери, тоа треба си будала да направиш незаконска работа, бидејќи и во законите има доволно простор за да можеш тоа. Ама што... затоа па јас секогаш велам, ако е човек чист, ќе си го спроведе законот онака како што ме првата замисла. Нема да наоѓа нели што пишува меѓу редови и за да биде и да личи да е закон и двосмисленоста на законот. Ајде да ве прашам прво за ова затоа што сакам да ве прашам дали вие не се ги поминувате надлежностите. Не гледам дека реагиравте за коливе што се купени со што излезе Центарот за граѓанските инициативи. Како не излеговме? Не, за 142 ние, автомобили. Вака сега ние отворивме предмет за оперативниот лизинг. Со кој што владата купи 45 возила. Исти е принципот. Значи, исти слабости ние ќе утврдиме. Чекайте, да ви прашам, зошто е тоа ваш домен?
Бидејќи колите се набавени според закон. Така да, добро. Што е, што, каква значи, врска има сега, вашето внешување? Секое службено лице има обврска да се грижи за домакински рационално тоа, јас и денеска го пишам тоа, ама гледате, Билјана, на крајот тие, ако се недоматени, си губат на избори. Бидејќи вие треба да се задржите во рамките на тоа што ви е законско овластување. Има ги тамо некој кој кршил закон? Тоа е прашање. А не проценката дали треба да води Шкода или Фијат? Не, тоа пуштете, ќе се оцени јавността. Има и тука многу за дискусија, да се разбереме. Значи, кој што ќе вози и за тоа те може да се направи рангирање. Не може сите да возат исти возила, од председател на држава до некој службеник. Тоа го сваќате како своја превентивна функција на комисијата? Нормално, да предупредувате? Значи, ние се грижиме за рационално, ефикасно, економично трошење на буџетските средства. Тоа не пишува и во законот, ако мислите дека нешто надминуваме. Напротив. Не, бидејќи значи, реално тоа е, сива зона е, се работи значи, за сива, па, во матно се лови, тоа е кај нас. Добро. Значи, првин тоа, понатамо, може да се направи такво рангирање, може да се направи една убава анализа, што државата ќе ја кошта помалку, кој избор ќе биде поекономичен, дали оперативниот лизинг или обично купување преку спроведување на тендерска постапка на возилата. Е, ние таа анализа ја правиме и наскоро по еве процесуирање на извештаите за нашето работење за спроведување на стратегијата што имаме уврска до крај на месецот, значи во текот на месец април кога ќе завршиме со извештаите, ќе продолжиме со седниците и ќе ги изнесеме нашите ставови во однос на тоа се со цел да помогнеме, повторно ќе кажам, за трошење на помалку пари а постигнување на ефектите. Знаете која е контраргументацијата? Само сега не знам дали државата спремна тоа да ви каже да ви излези да ви образложи како купување на нови кои на лизинг е поевтино отколку одржување стари. Не. Не се согласувам. Не се согласувате значи, не се како согласувам... екстер за возни паркови или не се значи, согласувате во принцип? Не се согласувам како човек кој што учествувал во анализата што е поскапо, што е поевтино. Земајќи ги во предвид, сите трошат. Сепак е поскапо ново? Значи, не. Не е поскапо ново. Ново на лизинг, да. Да. Ново на лизинг е да. Тоа сега да прашам. Да. Има луѓе кои што ја слушате. Значи, се... ние направивме детална анализа и така ја предочиме на јавността. Еве, јавността е бурум најдобро кога има јавни расправи, јавни дебати, па нека се одлучува. Особено, да кажам, растегнив дел околу целата оваа, да кажам, законска рамка во која се прават разни злоупотреби, како што беше сега и последниот пример со оној плац преку Нова Македонија, преку пат на Нова Македонија, вие со години предупредувате да се ревидираат правилниците под законските акти така, по кои се овозможуваат така. Тој вид на тоа никој не реагира, па потоа овде ме беше министерот за финансии, тој се најде затечен како тоа се случило продажбата за 7 евра, инаку со бизнисмени кои што се добро познати за разноразни, да кажам, како ај сега да бидам јасна и матери во речникот, со маневрирања во законските рамки, кои што често се на работот, на што јавноста може да го трпи како јавен интерес. Зошто владата не реагира на тоа? Сакам да ве прашам директно лично, мислите дека они имаат интерес, дека тоа они баш се договараат, или е немарност, некакво второкласно третирање? Не се согласувам со немарност, значи не сме да помислат на немарност, затоа се на власт да ги уредат и да ги средат работите онака како што треба да биде. Ја затоа реков, ние сме на една позиција која што треба да се ресетираме, да знаеме што сакаме. Дали ни е цел како држава да го испродадеме цело државно земјиште по багателни цени или ние ќе го штитиме јавниот интерес, затоа што ете и вчера ако сте ме следеле на Тилма, тоа е мојот став. Значи ние не можеме да го градиме, да го спасуваме јавниот интерес за сите граѓани ако го испродадеме на приватно земјиште, вие не можете да подигнете ниту зеленило, ниту било каков објект кој што е од јавен интерес. Добро. Тука тоа и принципиелно може и да се спориме. Затоа што не мислам дека во капитализмот приватната иницијатива е необходно против јавниот интерес. Таков е малку радикален ставот. Како согласна да потикнувате тој вид на не конфронтација со се што е приватна иницијатива. Не, е, па, не тоа се согласна. Не може знаете да... зашто? Затоа што недостасува, можеби да го кажам и коренот на сето тоа. Значи, ако ние направиме убави првин генерален урбанистички план и солидни, детални урбанистички планови, ама кај што нема да се мешаат бизнисмените. Напротив, каде што стручната јавност ќе каже по сите стандарди колку треба густина, колку треба возила, колку треба зеленило, колку треба се, нека се напрата. Што ќе остане бурум нека се продава. Значи, ја немам гледайте, како да ви кажам. Разбирам, тука често пати имам соговорници со кои водиме дебата на таа сметка. Вие велите ако се направи прво сите тие се правени од експерти, затоа тврдат од општините. Не се согласувам. Да, па може да не се согласите, значи, ама и овие нема да се согласат. Значи вака од друга страна да, дозволете да ве потсетам само. Кажи. Значи ние имавме предмет 1 денар метар квадратен за изработка на детални урбанистички планови. Кажавме какво може да биде
биде влијанието на инвеститорот преку својот архитект врз комисијата за планирање во општината. И тоа се докажа, дури архитектот сам во емисија на Телма кажа како била комисијата дрска и кога тој одел со инвеститорот, тие тамо не знам како се однесувале, значи нивниот обид за влијание тој. И сега имате вие случај кога инвеститорите прават притисок врз тоа ништо не е спорно. Спорно е вашата теза дека ако останат државно земјиштето, подобро ќе се развива. Па нормално. Зошто е тоа нормално? Значи, зошто е државата подобар сајби од колку да речеме некаков значи, приватен? Значи, дали вие можете да развивате јавен интерес на приватно како земјиште? Да, па се разбира. Не може. Ако имам јас рамки, па ви се молам, ако имам стандардни рамки во кои што треба да работам нешто на државното земјиште, можам. Ама улогите се сменети, како не ме разбирате? Улогите се сменети, диктира тој што го купил земјиштето, а не диктира планерот од општината. Тоа е проблемот. Па се знае колку отсто треба да биде зеленило, се знае колку паркинзи се треба да има, тоа е многу комплекс. Се знаеме тоа да, и еве имаме така, така. Не може заради грешки во процесот, зашто сте вие надлежни, зашто се разбира дека очекуваме да го правите ова што го правите, да рушите целата шема. Не е точно. Значи, како да ви кажам, не може затоа што пет души злоупотребуваат да забраниме се. Не е точно тоа. Да ги ловиме овие пет души не е по памет. Не, значи самиот министер ви кажа дека ова не единствен случај, има многу такви случаи. Не го коментирам ја овој случај. Значи, овој случај е секако сумнителен. Значи второ, извор коренит извор на корупција е законот за дивоградби. Тоа барате долго време да се укине. И пишавме во стратегијата, и пратениците кренаа рате за стратегијата, и два месеца после тоа носеа закон за дивоградби, за правен легализирање на дивоградбите. Значи, не може некој кој што ги злоупотребувал законите, кој што не се однесувал према државата како лојален граѓанин... Разбирам, ама ќе дозволите дека е тоа политички став на тие што владеат во нашиот случај на предходните и на овие, дозволите да ви објаснам нивната логика, бидејќи не е само вашата логика таја која што решава во државата. Тие велат има многу луѓе кои заради разни околности мораат да прават дивоградби. И предходната влада тоа го тврдеше и оваа влада. Вие колку измени има тој закон? Да, ма тоа сакам да ве навратам на тоа. Значи, немојте да барате укинување на целиот закон како тој лошо се спроведува. Да видиме зошто лошо се спроведува. И тука имате погрешни информации. Како да ви кажам? Значи, ако тој закон... Не, за ставови разговори. За ставови. Значи, прво и прво, тој закон ги опфаќа луѓето кои што не го почитувале системот. Се разбира, така? И тие луѓе сега ние треба да ги помилуваме и да ги погалиме. Слушайте, така треба. Вие за тоа не одлучувате. Има избрани луѓе во парламентот така кои што го одредуваат јавниот интерес. Точно. Кој што се добива и се легитимира на избори. Тоа не е јавен интерес. Видите, значи пак ви велам, ние оваа дебата треба да водиме за да го изоструваме јавниот интерес. Но таму има луѓе со легитимитет кои кога предлагале дека ќе го донесе законот биле избрани на избори. Да ве прашам. Значи сакам да ви кажам, многу е сива зоната. Јас секогаш сум против тоа, принципијан ми е ставот. Значи не може да се бара, како ви кажам, да се укине возење зашто тројца возат пијани. Не може се бара да се, како да кажем, да се ограничат сите коги на 50 на сат, зашто да речеме 11% значи, возат 60. Така сте ме разбрали, сакам да кажем до крај. Прво, а второ, и што е најважно, за да имаме ние успешна борба против корупција, знаете што треба, што е најважно? Да има политичка волја. Тие истите политичари што вие ги кажувате во парламентот и што креваат раце, тие одлучуваат. Ние можеме да се збориме доколку сакаме. Ова е наш став. Ние да можеме да го спроведеме во дело, сите ќе бидат задоволни затоа што ќе има почитување на закони, ќе нема дивоградби, ќе има заштита на јавниот интерес. Еве ајде да ве прашам, ако се градело Скопје, еве и општина центар како нај истурена во градот, ако се градела по тие стандарди, ќе беше се абетонизирана, ќе беше загадена, ќе беше вака во оскудност на зеленило. Ајде да ја споредиме Словенија со Македонија, не ни е вака најблиско. Да, колку жители има во Љубљана, колку има во Скопје? Сега, слушайте, епа сега ајде. Имаше ли Љубљана земјотрес? Ајде да споредиме се Љубљана, имаше ли земјотрес? Ама зошто видите, тоа се политиките? Гледате, ова се такви широки расправи сега. Историскиот развој на Скопје. Кратко, ајде. Не е заради времето, заради тезите. Историскиот развој на Скопје, историскиот развој на Љубљана се потполно две различни приказни. Овде се правени многу грешки кои што се резултат на обштествено политички околности во период од 100 години. Политиките се многу дали е Скопје единствен град во кој што треба да живее цела држава? Зошто да не се развиваат другите градови во држава? Слушайте, ова многу излегува во рамките. Тоа сакам цело време го разправам.
постоим. Јас многу сум симпатизира на вашите ставови. Ама тоа не е работа на вашата комисија. Па тоа е во насока на почитување. Вие не можете на... да го раселувате, значи... Скопје, немате мандат за тоа. Дозволете политичари да излезат на избори, да предложат раселување, па да изгубите ги да добијат. Значи, политичарите им е дозволено цело време излегуваат, цело време добиваат, губат, нели, што е се случува тоа, меѓутоа правецот е ист. Корупцијата е таа. Интересот и потоа излегуваат на избори и ги реизбираат. Еве, вие ја спомнете овде на Центар, на сегашните локални избори повторно победи партијата која беше пред тоа. Добро, како со среќа, го... чекайте, не е за среќа. Ме прашам како ја објаснувате својата теза. Не е за ги он среќа или не среќа. Граѓаните излегуваат и го бират повторно тој. Еве, значи... ќе ви кажам еден друг уште по-радикален пример за бетонизација. Општина Карпуш. Па таму се врати човекот кој ваѓа дефиниција за бетонизација. А кој го гласаше човекот? Па го гласаа граѓаните на општина Карпуш. На кој што има возможи да се населат? Па сакам да ви кажам сега, ама гледајте, значи разговараме за комплексни прашања во кои не сум сигурен дали кое е најкомплексното прашање, корупцијата. Каде е та во сите пори на општеството? Па граѓаните, општеството, животот, сите ние сме делото. Така? Значи, корупцијата е више внесена во толку пори во државата, што не можете вие да ја направите линијата едно од друго. Да. Ама ако сакате да ја направите, тогаш ќе направите радикални промени. Видите, тоа за радикални промени, тоа ќе се почекаме веројатно. Сакав овој разговор вака да го водиме, бидејќи иначе со тој почнав. Почна разделува с додевна расправата за корупцијата, дека се тоа обшти места сите знаеме, нема што веќе да додадеме. Добро е вака да се води. Сам морам да ве прашам, за, иако сум веќе во времето, за еден-два конкретни случаи кои се актуелни. Што се случува, се јави собственикот на фирмата за лифтови. Тој вели, погрешно ме прочита, не сум јас тој. Јас го пријавив случајот дека мене ми се даде фалсификувани сертификати. Значи, вие се обративте до јавното обвинителство. Има реакција таму? Значи, да, имавме комуникација, имаме така позитивен импулс од страна јавното обвинителство, конкретно за овој случај. Што е надежно за нас. Инаку во, за конкретниот предмет, што ме прашувате, можам да ви кажам дека ние излеговме со наоди врз основа на документи што ги прибравме од институцијата, односно од градската општа болница. Со кои документи конкурирал економскиот оператор, тие документи нас не се доставени и тие документи сме ги доставили на вештачење во Хрватска. Така што господинот си има можност, значи нашите одлуки, сите знаете дека не се конечни, дека ние ги проследуваме понатаму нели во обвинителството, така што тој ќе си има прилика и можност да си... Деликатно е прашањето, затоа што гајте, вие дури, вие коректно не ја спомнавте фирмата. Следниот ден сите знае која е фирмата. Се испостави дека фирмата пред две години самата го пријавила случајот во јавно обвинителство. И добро, бидеќи... нека се прави. Сакам да кажам, ама, знаете како, повторно разговараме, ни еден лифт на таа фирма не е паднат, а сега таа ќе има објективно и штета од ова што целата јавност бруи за битолска фирма, позната, стара, 30 години монтираат фирму, лифтови. Не треба ли повеќе внимателност? Само да ви кажам една работа. Кај нас нема политиканство, кај нас нема... Не, не, сигурен сум дека кај нас нема, ама сега ние вака не знам што. Имаме доказ, немаме доказ. Имаме документи, немаме документи. Не, има надлежни институции да се одлучуваат понатака и со здравје. Ние никого нити штитиме, нити напаѓаме. Ако имаме аргументи, бурум, да. Ако немаме аргументи, со здравје се затвара пред. Да кажам дека така што мислам, сега може да се приказни, знаете колку може да се прати. Значи многу. Ние немаме време за приказни. Имаме толку многу предмети, гледаме да ги комплетираме и да ги чистиме предметите. Немаме време многу да правиме приказни, ама дали ќе направиме штета или не. Нека си мислел тој кога си обезбедувал сертификат. Толку. Нема поише од нас. Добро. Сега, не можам ни заради времево и знам дека и вие сте на брзина. Прашете, ама е побрзо. Не, се од прилике што сакам го покривавме, ви благодарам многу и за оваа прилика. Добре. Мислам дека баш убаво што разјаснивме некои аспекти и ставови и од ваша. Само да ви прашам едно прашање. Ако сакате да ви е чиста куќата, ќе речете чека оваа соба, нема да ја исчистам, ќе почнам од тука прво или вака или ќе земете ќе исчистите. Тоа е и со корупцијата, толку сакам да ви кажам. Па не, гајте се, немете ефтино да го завршувате разговорот, бидејќи не сакам ефтино да го возиме. От ја сега треба прашам, ако сакате да ви ја чиста куќата, прво која сте ја купила, како сте ја направила, имате го сисивач. Тоа е разговорот за корупцијата во едно комплексен не, тој епа, разговор. Тоа се, не е тоа само, да, да, сакам да кажам, ама сега еве вие да станете премиер од утре, нема да можете да исчистите куќата таа собата од задутре. Сакам да кажам, ова општество е заглавено во тој проблем не само заради тоа што неопходно, не знам, првите 10 луѓе од опозиција од власт се корумпирани криминалци и ги немаат желба, туку затоа што е системот така поставен што само со притисок можеме да го туркаме до динамика. Така,
значи треба се бараат механизми за одглавување. Ние тие ги понудуваме толку. Добре, добре, тоа тоа ви е и во описот на работата. Јас само се обидувам да видам до кај да сте на границата на тој опис, ако ми дозволите, ако не. Нема проблем. Јас сум секогаш спремна за дискусија, така што добро е, здраво е да се водат и спротивставени ставови, така така се доаѓа до нов квалитет. Така. За мене тоа не ми пречи апсолутно. Секогаш кога е јавниот интерес во прашање, треба така, да има баш добра дебата. Да, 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 затоа што имав една прилика, само ова да ви го кажам. Имав една прилика да разговарам со еден градоначалник на друг град од државава и гледам таму една парцела помеѓу згради, останата и пораснале огромни тревишта, жбунови, глупости. Викам, зашто бре вака ви стои местово? Зошто не го средите? А па тие се приватни парцели. Па тоа, а плаче за паркче? Плаче затоа што секаде од околу има више толкави зградишта изградени. А ба вика, не, тие вика сакаат тука маркици. Е, па тоа е тоа што сакам да ви кажам. Се ве разбирам, еве, да оставиме нешто и за следниот пат ќе трае оваа дебата. Јас трае ова и со години ќе трае, затоа што знаете што е потребно? Свеста да се смени. Нас кислород не ни носат бетоните. Нити високите згради, нити влијанието врз подготовката на плановите. Јас си кажав во една скоро во една емисија, архитектонски факултет, знаете каква има направено проекција како да биде Скопје град за граѓаник? Кој ја гледа таа? Никој. Тоа е жалното. Значи, вистинските професионалци треба да дојат до израз. Јас со задоволство ќе продолжиме оваа тема, бидејќи за многу и се согласуваме.